Локалниот клуб на Граѓанско-демократската унија од Битола започна со позитивен пристап кон политиките и проектите и заштита на политичарите, бизнис елитата и функционерите од нападите во медиумите и социјалните мрежи. Една актуелна тема во изминатиот период беше изградба на затворениот пливачки базен, па затоа сме токму тука на ова место, каде што пред 25 години требаше да се изгради првиот затворен пливачки базен во Битола, заедно со најголемиот православен храм на Балканот. Тогашната власт на СДСМ вети брза изградба, но се уште нема никаква трага од базенот. За само неколку години подоцна, власта од ДПМН понуди нов пливачки базен во близина на спортската сала и се надевам дека нема да му попречува во реализација на изненадувањето понудено од сегашната градоначалничка. Како и да е, Битола е еден од градовите со најголем број на затворени базени, а сведоци сме дека ќе го земеме за пример Тетово, кој дури годинава за прв пат доби можност да постави камен темелник за затворен базен. Ние и во иднина ќе се залагаме за заштита не само на локалните, туку и на централните политики, политичари, па доколку има потреба и за некои нивни тендерски набавки и се разбира патните трошоци. Ви благодарам.